Во седиштето на Сдруженијето на пензионери на Штипи Карбинци сме во моментов. Разговараме со председателот Александра Захариев. Да ни кажете, која е потребата на пензионерите од овие две општини од сместување, бидејќи факт е дека нацијата старе и дека има потреба од згрижување? Добар ден. Јас сум тренутно новиот председател. Веше сам на оваа должност 3 месеца. Меѓутоа, многу проблеми не излезеа на виделина и не докараа во еден нокдаун. Бидејќи средства имаме, али средствата ги уложиме за нашите членови и тоа да ние почнаме со градба на новиот дом. Новиот дом го почнаме со одлука на локалната самоуправа која ни го отстапи. Ни го отстапи по тие услови за реконструкција и доградба дел. Али како дојде? Што дојде тоа? Документацијата е тренутно неаме у Сдруженијето. Ние сме инвеститор, али кај што е изведувачо, ја има документацијата. Сега ние тражиме од нашиот предходен адвокат, тамо е сме сигурни дека е тамо документацијата. Нема потреба ние од изведувачо да тражиме и договори и тоа, бидејќи ние на тендер го доделиме тај. Како е било, што е било, тендеро помина од сите тие, мада имаме и забелешки од конкретно од една штипска куќа и тоа прилично доста ни направи проблеми. Тие проблеми и ден денеска ги чувствуваме, што градбата мораме да ја зауставиме. Се умешаа разни инспекции и така да денеска еве година дена ние сме у нокдаун, у мирување. Година дена не се гради веќе, така? Да, не се гради. До која фаза? Бидејќи тие луѓе, мислам, на ниво од градот наш, тај парламент, граѓански парламент и тоа, имат и пријава поднесено против нас, дали како е градено, шо е. Ние сета документација имаме и дозвола за прва етапа на градење. Е сега, како е дошло? И за натаму, се уште не можеме да ги земеме од нашиот претходен адвокат документите, да можеме да видиме и докаде е, и шо е, и како е. Ние сме сега у едно размислување, али благодарение, не е благодарение, него штета е, што Министерството за ни го има стопирано, бидејќи дозволата е неаме конкретно добиена, бидејќи тука се умешува и Арама. Арама, бидејќи е у дупо, сега треба да е више при крај, да се убаце, бидејќи тоа спаѓаше под надзор на Арама или на бившата војска. Така да денеска ние чекаме ги уште тие при крај са за дозволи и тоа, а умеѓувремено и средствата ни се скоро потрошени. Како планирате да продолжите со градење понатаму? Видите, ние со предходниот, мислам, министер Диме Спасов беше тука кај нас у посета, мислам, и пред нашите членове у клубот наш централен, даде изјава дека ќе ни помогне, ке владата ќе се ангажира и се тоа. Меѓутоа, знаете, сега и владата е у нокдаун. Како ќе биде, шо ќе биде, кој министер ќе биде, ние го имаме од овај министер обеќањето. Сега новиот министер шо ќе биде, очекуваме да биде исто така позитивно. А колку ќе биде, времето ќе каже. До која фаза е дојдена градбата и колку квадрати е, колку луѓе треба да бидат сместени? Видите, фаза, мислам, ние до сега ги имаме према изведувачо подмирено средствата со карабина и кров. И крово, се ни е тоа подмирено, меѓутоа крово
не е ставен. Што значи забор на времето си го прави своето. Бидејќи имаме забрана. И имаме, имаме од овие наши невладини и тоа пријава преко министерство и тоа имаме застои. Е, сега ние рачунаме. Новата влада, која, без обзир кој е министер, би требало да влезе во сусрет, бидејќи овај дом е со капацитет ќе биде од 120 пензионери луѓе. Mm-hmm. Од тие ќе има 4 апартмана, ќе има еднокреветни и двокреветни соби. А целиот простор е 3000 метра квадратни, што значи ќе биде доволен. Али за натамошна екзистенција, ние како сдружение, бидејќи сме самофинансирани од тие средства од 30 денара, што тие 30 денара не са само за градба, тој са и за наостаналите членови, треба да се дружат, треба на Банско одат, одат на екскурзии и така да, мораме да мислиме и на здравите. Што треба да се рекреират и да не доат до тај стадиум, да мора да бидат под нужна потреба. Така да, за тај дом ќе ни треба и најмалку 20 вработени, најмалку, реко, 20 вработени, а ние како самофинансирајќи сдружение не би могле да го поднесеме, мораме да се или удружиме, сдружиме, и мора да тражиме решение преко Министерството за труд и социјала. Тоа значи дека треба да го предадете или да биде во управување на како државна институција, така? Ние како сдружение, реков пред малку, како сдружение не би могле да управуваме со тие средства. Сепак, ние сме покушале да нашите членови на било кој начин покушаме да ги избринеме. И ќе настојуваме да ги избринеме и ќе се бореме да овој дом се заврши. Али за понатомошно мораме да тражиме од поголеми институции, бидејќи ние како самофинансирајќи сдружение не би могле да го покриеме тоа. Треба да ни е јасно и треба да се повинеме со тоа. Средствата што ги имаме, ние имаме до сега 30 милиона денара уложено наши средства, собствени, што требаше да бидат на сите, мислам, членови наши, ние ги онедеме да ги избринеме нашите немокни членови. И се надаме дека владата нова, новиот министер или стариот министер, ако да уште полесно ќе ни биде, бидејќи со него сме у преговори. Али надаме се и новиот министер би требало да влезе во сусрет, бидејќи вај дом е на ниво на Источна Македонија, ќе биде еден од најголемите и ја мислам дека тренутно еден е у градба. Што значи, ние како пионери на градбата не треба да бидеме жртва, треба да ни се помогне и нашите членове да ги избринеме. Од досега разговорите што сте ги имале само со Министерството или може би има некој заинтересиран бизнисмен кој би влегал во јавно-приватно партнерство? Ние покушаме со бизнисмени, бизнисмените се на готов простор, ако може да го земат шо поевтино. Никој не сака да инвестира. Никој не сака да инвестира. Едино ние што покушаме, али многу се расплинаме у една вид као мегаломански дојде голем простор и тоа, ние можеме со едно 30-40 легла до сега да го изградиме. И тоа, салата се сруши, нова сала, тоа се, ќе биде еден од најдобрите домове, да не речем у Македонија, али за Источна Македонија, ја мислам дека нема да има, тренутно нема да има, бидејќи бизнисмените не се многу заинтересирани.